Значи имаме ексклузивна можност директно од Словенија да поразговараме со Марија Младенова, која што учествуваше на светскиот шампионат во бодибилдинг во Словенија, каде што и се закити со награда. Марија, честитки од Пробишти Инфо. Вие, накратко, знам дека имавте напорен ден со овие представувања на превари. Меѓутоа, накратко, како помина твојот настап на светскиот шампионат и дали и со каква награда се закити? Најпрво им благодарам на прекрасните честитки. Се изборив да ја представам нашата Република Македонија во најдобро светло, во голем број на конкуренција за велнес категорија, освоив второ место и сум презадоволна од овој настап. Заедно со мојот личен тренер успеавме и направивме поздрав многу на тренерот. А е едно видување и од тренерот за настапот на Марија. Презадоволни сме од од формата и од истрајноста на Марија. Искрено лично на почетокот не верував дека ќе го постигнеме овој резултат, но се качивме скоро па на врвот на светот, можам да кажам. Презадоволни, формата беше навистина добра, ќе видите во слики понатака. Не знам што да кажам друго. Напорен процес, долг, траеше 7 месеци, 8 скоро. Да, и покрај тоа што имавме пат кој траеше 13 часа, успеавме формата да ја задржиме во најдобар ред. Во најдобар ред. И то 3 до 4 ненаспани ноки. Да, успеавме да издржиме. И да му кажеме, да, ние сме мали, но сепак јаки, Македонија. Така. Дали имате некој податок колку учесници имаше на овој светски шампионат и од колку земји? Еве, тоа нека биде уште едно прашање така. Имаше околу 120 натпреварувачи вкупно, мажи и жени, преку 15 држави. Така. Останува да ја следиме Марија за подготовките за наредните надпреварувања. Како што реков, знам дека имате напорен ден. Сосема доволно, уште еднаш честитки за... Три дена напорни. Три дена напор. Уште еднаш честитки од Пробишти Инфо за освоеното големо второ место. Еве, можеш да... да го покажеш и трофеот. Успеавме и се изборивме. Браво ќе еднаш и ви посакувам уште многу успешни настапи.